како пратеничка, чиј мандат истече пред два месеци, јас уредно си поднесов анкетен лист. Во меѓувреме, заради технички пропуст, новиот, старо-новиот анкетен лист не е доставен, но во понеделник рано од Сабајле ќе биде доставен. Секако анкетниот лист е предаден во, во Државната комисија за спречување на корупција и деновиве. За жал, јас морав да поминам одредени денови во самоизолација. Предходно, искрено, сметав дека, тоест не сметав, туку изумив од преголемите обврски, но еве, се извинувам до граѓаните затоа што мојато непостапување произнело некакво двоумење. Секако информациите ќе бидат достапени од следната недела, а ако законските рокови се надминати, соодветно ќе си постапиме по казнените одредби кои што може да следат.